Ајде, добар ден на сите, добре дојдовте во ново видео. Денес реагираме, односно правиме реакција на реакции на мојата прва песна Хец ми амор. Тука гледаме доста луѓе направиле реакција на мојата песна: Стефан ГК, Блеро, Боки Official, Столе, Пепе Даре и Аликс. Ова видео едвај чекав да го снимам. Значи, стварно многу ме интересира што кажале. Исто така, доколку сакате, можете официјално да го купите мојот прв мрч. Значи, овој дукс што прејак е дизајнот, исто така и оваа блуза, сето ова можете да си го порачате и да си го купите на Hets Clothing. Така да можеме ние да почнеме со видео. Сите, денеска правиме реакција на новата песна на Хец, која што се вика Ми амор. Да честитам за 10.000 субскрајбери, Фала ти, да си дачеш дупло. уште многу да се множат и да видиме И кај тебе исто, ајде. мојата искрена реакција за оваа песна. Искрена реакција сакам. Значи, луѓе, јас не се навредувам. Знам дека од доброто имат и подобро. Значи, никогаш немој да е најдобро. Мора подобро да имат. Ајде видиме што кажал Столе. За почеток доста сцени и гласот ми се свиѓа. Ќе видиме на Топ. Океј, за се немаме хејт. Тоа е најбитно. Ајво. до крај како ќе искочи. Ама за почеток добар впечаток. Имаме Скопје, се гледа дека е снимено, да, имаме следни Точно така, добар си. сцени. Луѓе, косата ми е лом направена, заборавив пудрата да ја земам по мене, тоа игнорирајте. А, имам нешто за на крај да кажам за дронот, та да продолжиме. Ќе може да видиме. Ова со дуксерот што го фрли. Добра е транзиција. А, јел се, па ту е Генчо, бре, Генчо тука дават идеи, бре, си ти луд. Дали тука е искористен дронот, ме интересира. За таа Да, дронот е. претходната сцена. Искрено многу Е, сега ме интересира што ќе кажете. Ајде, значи, луѓе, внимателно да го слушаме мојот брат Столе, ајде. Сум изненаден за гласот што го има извадено на песнава, реално. Се потрудив. Али реално, да не беше зав, и мојата песна ќе изгледаше „Знам не си да“. Буквално така ќе изгледаше, ама продолжиме. Затоа, луѓе, ако продуцент ви бара многу пари, не се жалете, дајте му 500, еве ви, 1000 евра, еве. Значи, ако продуцентот не ви го направи оваа работа, песната катастрофа ви изгледа. Спотот е башка. Значи, и лош спот да е, ако убо пееш, ќе те извади. Ама ако лошо пееш, џабе ти спот 10.000 евра. Да продолжиме. За еден јутубер што вади песна, респект до сега за гласот, а за едитот малце покасно ќе кажем некои два-три збора. О, е, ќе ти кажам ја тебе две-три шерпи одглава ќе ти кажам. Са, ај, ај. Ја се запеав, извините, значи не можам, стварно ми вози песнава. Сега не дека е моја да си ја фалам, туку реално баш ми е уба, ко за прва е топ. Дали тука малце оштетен квалитет? Да, е, сега луѓе да докажи, јас ќе ви кажам нешто. Да продолжиме. Квалитетот на сликата, сега не знам зашто, ама за разлика од претходното видео, малце тука квалитетот е Доста понизок. Во право е, ќе кажам на крај што се деси. Тоа ќе видиме, да ќе го прашаме него да видиме зашто тука квалитетот е малце понизок, дали преку рендер или нешто си има случајно. И тука малце касни гласот со текстот. Е. А, што е најако, овој дел кај што пеам, значи, ја на моторот пеам сосема нешто друго. Мислам дека пее тие усни медени, но и јас ги владам исто као Кенеди. Мислам дека јас таа строфа пеев, тој верс, а ја стадов на референот. И затоа изгледа дека не пеам. Луѓе, тоа ми е најголема грешка, плюс со дронот, зошто изгубило квалитет? Затоа што немав подобра картичка. Значи, не се разбирав и пошто немав време, морав да ја ставам мемориска картичка, затоа што дронот без мемориска не снима, и морав да ставам мемориска со 10 мегабајти по секунда. Квалитетот тука се уништи и денес си купив, еве да не хејтете, купив 190 мегабајти по секунда, 258 гигабајти, 50 евра беше, реално е за опрема и за такви работи, не жалам пари, само да знаете што се деси. А ако ме хејтете, имате право. Ајде видиме што кажал Сторе. Да видиме за крајот што ќе кажец. Луѓе, гледам што помалце да правам реакција, затоа што има премногу и сакам, значи, на сите да го направам реакција, што направиле на мене реакција, затоа што одвоиле време, снимале и се јас да ги игнорирам, тоа не икам, затоа побрзувам, да знаете. У, крајот. Како викаат, крајот го краси делото. Реално, крајов е на крај од сите сцени, од сите транзиции што ги видов, крајот ме освои. Крајот ти е направен, погледот, Камени мост. Така што едино што ми фали у песнава, Ајде видиме што ќе кажи сега. у спотов, е да има уште, не знам, девојче некое, па да има приказна како она оди или Е, па девојче, значи, луѓе, јас сакав да најдам некој девојче, али проблемот беше што барае премногу пари и таму нотарски јас нема време за тоа. Знам дека треба посветено еко за девојче, ми амор, као на шпански тоа израз, као душо моја, не знам стварно што значеше. И знам дека песнава треба да има девојче, ама немаше и затоа нема. Да ви кажам уште сега, ајде. Или доаѓа, така, у тој смисол. Иначе, што се однесува за пеењето на песната, како што кажав, Да е жив и здрав за пеењето и за продукцијата. Еден од подобрите, најдобрите што сум ги слушал гласови од Јутуберски, јутубери. Да. Сега да не ги споредувам со некои што имаат више песна извадено, меѓутоа, се држиш до тоа ниво да можеш да бидеш конкурентен на пазарот и ете понатака со твоите вокални способности да можеш да направиш и некоја по, да кажам, песна со висок левел на спотови и да искочи едно бум, да кажам, на YouTube сцената. Луѓе, за брзо ќе има еден бум кој нема никој да го очеквит. Да знаете, ќе има еден бум прејак или лето или здравје следна година. Планирам секоја година по една песна да вадам, али реално во таа песна да вложам. Значи, сега, здравје за следна година, план ми е да направам песна и да вложам преку 1000, 2000 евра во песната, ама едноставно сам ко бака прасе, реално бака прасе, ни една лоша песна досега нема на YouTube и сакам ко него да терам. Од најлоша до најуба да си терам. Ова е првава, мојме да ја рачунаме ко најлоша и се да се одиме по некои скали, се до врвот за најдобра. Ајде видиме што Така докажал. Што, отприлика, за песната оценка десетка, за тоа што сега ќе видиме која има напишано. Ајде видиме. Музик зав, аранжман зав, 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 лирик зав. Све зав направи. Димитар Генчев, значи Генчо, камера Генчо. Е, тоа е нашиот. Генчо, Хец, тамнел Томке, supported by Heads Clothing. Во врска со едитот, мислам дека сигурно има работи кај што може да се подобрат. Значи, секогаш имат од доброто подобро. Тоа го разбирам. Сеа тоа доаѓа со искуство, значи кога правиш песна, точно, гледаш кај треба. Мене, луѓе, искрено ви кажам, прв спот ми беше, прв спот едитирав и стварно не знаев како се едитира, али со тек на време се надевам дека ќе се подобрам во едитирање на песни. Та да, за прва песна мислам дека ми е топ. Да убрзаш, да смениш, во глобала едитот е окей, но мислам дека има уште нешто да се доработи. Е сега, конечна оценка за песнава. Ајде. Како што реков, десетка е текстот, десетка е пењето, едитот малце ми е, ајде да кажам, седмица. 8 од 10, 9 од 10. Мислам дека можело подобро, барем на некои делови. Паѓа оценката малце затоа што тоа со моторот малце го има спуштено квалитетот на видеото и знаеш како одеднашка доаѓаш добар квалитет на видео, одеднашка паѓа и малце ти го руши. Луѓе, јас стварно се извинувам за тој дел и многу ми е криво што заборев да купам мемориска картичка, ограничен бев со време, морав да снимам. Тоа е. Плюс врнежливо, облачно беше времето, дронот катастрофа. Руши филмот. Се надеваме следен пат ќе биде многу подобро од тоа што ни се деси. Ајде. Ама у глобала се на се една солидна, да кажам, седмица. 9, 9, 9 и пол ќе кажам. Уј, ми даде од тоа што очекував. Знам дека имаш многу вложено труд у песната. Многу. За прва песна многу. Специјално излегоа новите дуксери и блузи, кои што ги имате. Респект! Затоа купете го најакиот мрч на најакиот јутубер Хец_. Уствари не, hec.clothing. Јас тука имам грешка направено, али мала грешка е. Кај Хец Clothing, ако сакате да си порачате. И вие, Столе, респект, дава реклама. Човеков, многу, колку има субскрајбери? 640, човеков заслужи барем едно 5-6 илјади субскрајбери. И тоа е тоа, да му честитам уште еднашка 10.000 субскрајбери на Хец, нека се Фала ти, тебе да се множат, се има 600 дупло пута 20 да ти се напред. Што поише песни и тоа е тоа. Тоа е тоа, фала ти, Столе, премногу за реакцијата и за искреното мислење за дронот. Ево, потполно право, јас мислев дека исхейтал многу. И реално да исхейтеше, ќе имаше тотално право човеков дека исхейтал и стварно јас се извинувам за таа сцена што беше катастрофа. Та да, идеме на нареден, а наредниот е, наредно е некој дете, Стефан ГК се вика, кратко му е, 5 минути, затоа и влегов да му правиме, да му изреагираме. Ајде. И добре дојдовте, дечко, во моето ново видео. Ајмо. Денеска реагираме на Ми Амор од Хец. У, добар едит има, само малце саунд ефекти да стават. Дечки, еве ја, пред 55 секунди. Зошто детенцево ми зборит како оние што се деца на реклами, не? Дечки, еве ја, стварно, го има тој глас, има потенцијал како оние што се на телевизор, знаете за кој мислам? Е, фала ти, да, за тој. Ајде, дечки! Се хајпа вратот. Ми амор пијана се до зора, шо би дала ти за мене, шо би дала да си моја. Ми амор, оди ор, гледам шо ќе направиш од себе, сам да ме имаш нојква. Ми амор пијана. Damn! Гледате гласот, многу му е поразличен од останатите. Не, не го хейтам, као да му е лош гласот, но не, интересен ми е, луѓе. Знаете, као AI глас, стварно чуден ми е гласов. Мислам, не во лоша смисла чуден ми е, туку интересен ми е. Ето таа може да се изразам. Шо би дала ти за мене, шо би дала да си моја. Damn, рими, мајсторе! Рими, глеј! Битот одличен. Мор, оди ор, гледам шо ќе направиш од себе, само да ме имаш нојква. XS, мојот сентимент, ќе те барам касно вечер да се видим. Види ма фацата на вратата, еј. О, се хајпа многу. Као рири е на стомак, пирсинг ти стои као злато, ти на мене стоиш као дијамант. Оди цел свет ко мајли е. Ме обожава, знае дека сум ја мани мен, а ја ко Кен, она пинк као Барби е. Дечки! Дечки! О, и уште лајк нема стаено, не ти е срам? Дечки! Ти стои као злато, ти на мене стоиш као дијамант. Оди цел свет ко мајли е. Ме обожава, знае дека сум ја мани мен, а ја ко Кен, она пинк као Барби е. Една у милион, вредна као златник е. Црвено вино. Колку е добра! Тоа е тоа. Ова мора уште еднаш да го слушнеме. Бомбеј, нозе долги ватрени се Помпеј. Слика црно-бело е ко хокеј. Ти си ми единствена, океј. Ха. Вајбинг. Знам не си дама. Браво, мајсторе! Али пак ми доаѓаш у сонијава. мене си сама. Да видиме мислење кој ќе дава. Еве ја, да видиме дали детево ќе запримети за овој кадар. Респект, браво. Браво, мајстор. Не заприметил. Уште не сум ја довршил вакво. Се до зора шо би дала ти за мене, шо би дала да си мо. Идите да си купите дуксар или мајца од таму, исто така. Брат, Хец, ја не можам поголем респект да му давам на Хец. Значи, си направи бренд за мајци, дуксери. Респект и ти да си направиш. Се рано ти, ама после некое време. Такви работи, извади песна, дај да дослушаме песната. Ајде. Само да ме имаш ноќва. Ми амор пијана се до зора, шо би дала ти за мене, шо би дала да си моја. Ми амор, у Диор гледам шо ќе направиш од себе, само да ме имаш ноќва. Ухуху! Ајде сега да му слушнеме мислење на братов. Е, ова ми е Добро, тука. Ај, немам што да кажам, значи ова е одлично. Фала ти, одлична фала ти. Песна, све е одлично, дечки. Од тука све е одлично. Цела песна е одлична, значи најголем браво за Хец. Дечки, заборавивме Браво и за тебе за видеово. да ставиме лајк, ставиме лајк, ставете лајк тука, ставете лајк. Ќе видиме како се вика точно братов. Ставите му сите, Стефан ГК има 207 субскрајбери, ај после видеово, барем до 500 субскрајбери да го несеме да се изради малце. Фала ти, брат, на твоето искрено мислење и на реакцијата што ја направи и стварно ставите му субскрајб детево. Сега не знам колку години има, ама вака можам да речем 11, 12 до 13 години макс. Та да, фала ти што направи реакција, идеме на следен. Океј, идеме Full HD, ајде, пуштаме. Да видиме братов, Боки шо кажал. Као си, дечки, добре дојдовте во денешното. Добре те најдов, ајде, дај кај шо почнува. Не правим уште една, ама та не знам. Дали ја избрше или немам појма. Океј. Океј. Мислам, јас сум тој што треба да оценува песни, бидејќи сум стручњак и тоа го работам, сум најстручен. А, чекај, чекај, тој е стручњак. Да видиме шо кажал. Искрено оценка, ќе кажам искрено што мислам, дали ми се свиѓа, дали не, не се љути Хец, искрено, мене, јас сум тој што треба да оценува песни, бидејќи сум стручњак и тоа го работам. Така што имам слух за песни, имам слух. Дали е погодено, дали не е, дали е да се, ова, небитно. Ај бе, ќе видиме сега, ај ќе видиме, ај. Почни. Да ти е 60 евра од видео зимаш на луѓе, бе. Шо вика, бе? Directed by Димитар Генче. Генчо. Генчо, срам да ти е 60 евра од видео зимаш на луѓе, бе. Се заебавам, сега драма ќе почне. Па и ќе, ако продолжиш вака со зборење, ќе почнете драми, ај продолжи. Да видиме што направил Хец. А, нека почне денес. Ба, минута и пол во интро, бе. Реално интро требит. И здраво на сите и добре дојдовте во ново видео. Денес правиме реакција на Хец песната Ми амор, та да не губиме време, можеме да почнеме. Толку, брат, 3 секунди, 5. Значи, немам минута и пол, брат, тоа е тоа. Добра транзиција. Со обзиром на капка дека работа. Па ќе се. Аха, знам што му е фората, али ај. Ми амор пијана се до зора. Два пати се слушам, дали од кај ме или од кај него, од кај него. Шо би дала ти за мене, шо би дала да си моја. Ми амор, у Диор гледам шо ќе направиш од себе, само да ме имаш ноќва. Ми амор пијана. А, вајва, вајва, прави се глава тој чук, чук. Ќе има оценка што ќе кажи, дека тој е стручњак и ќе има што ќе кажи. Зора шо би дала ти за мене, шо Се, вака, ми изгледа дека му се свиѓа, вака кај што прави, ми изгледа дека му се свиѓа, не знам, ќе има. би дала да си моја. Ми амор, у Диор гледам шо ќе направиш од себе, само да ме имаш ноќва. XS, мојот сентимент, ќе те барам касно вечер да се видиме. Као лири е, на стомак пирсинг ти стои као злато, ти на мене стоиш као дијамант. Води цел свет ко мајли е, ме обожава, знае дека Не бе, брат, за ова ќе звучеше на ништо искрено, така што. Во право е за ова да не беше зав. Свака част. Дај. Јаман мен, а јако Да сум продуцент, ќе си ја направев. Јас сува, ме разбираш, да сум продуцент, ама што не сум и затоа мора друг да ми ја прави. Милион вредна као златник е. Црвено вино, усните медени. Ноќва јас ги владам исто као Кенеди. Очи врели зелени, гледаат во мене и прават сцени доволно да ме ставаат у хендикеп. Тука нема рим. Ич. Очи врели Кенеди. Е, тоа со зав карајте се ако нема рима. Мене не ме чепкате. Ме стават у хендикеп. Као ChatGPT да го смислува текстот. Мислам, О, Зав. Не знам, Зав, за ова сега што ти рече. Мене не ме мешајте, значи, текст јас не го пишев. Ти си ми еди Како гледа, вио, како гледа, еј. Свена, окей, знам не си дама. Да видиме според него шо мисли, ајде. Солидна, солидна седмица од 10, искрено. Искрено, солидна седмица од 10. Не викам дека е Негово мислење. Веќе солидна седмица. Микс мастер добар, битот е добар, текстот е добар, само кај што тој дел, кај што кажав, не се погаѓаат римите, ама окей. Not bad, не хейтаме, да пишувам дека не хейтам. Така што Па и да хейтат, реално, само негово мислење и да исхейтат нешто. Ако е за хейтање, пример, Дронска на сцена требаше да исхейтат, ја профула, не ја виде, не ја забележи, затоа не исхејта кај Дронската сцена. Солидна седмица, браво, Хец, продолжи да газиш и ако го гледаш ова видео, пиши ми во DM на Инстаграм, за да те прашам колку заработуваш од YouTube, бидејќи, како што гледате мене, ова ми е работа исто. Ма, луѓе, јас јавно ќе кажам, од YouTube заработувам. Таа да, Буки, не мора да ти пишам на Инстаграм, еве колку заработувам од YouTube. Тоа, ова го правам само од хоби и си имам други приходи кои не ми се од YouTube. Од YouTube, еве, искрено да видам нешто ситно вајкам. Месечно 10-20 евра. Месечно. Значи, јас имам нешто од други работи живеам, а YouTube го правам само од што сакам. Да продолжиме. Мислам дека е јасна темава. Па да не го правам за џабе. Затоа што Па, ќе го правиш за џабе. Искрено ти кажам, ќе го правиш за џабе. Тоа, фала ти, Боки, уште еднаш на реакцијата и на искреното мислење твое. Во право е за некои работи. Соли исто така е право за дронската снимка, кој и јас не сакав така да биде, испадна така. Што се прави? Се надевам дека во иднина ќе го направам тоа подобро и се надевам дека нема да има такви, добро, уствари не е таа ситна грешка, да е голема грешка, ама нема врска. А да, доколку ви се допадна ова видео, ставите лајк, ако не ви се допадна, ставите дислајк, како, значи, мора, од двете мора нешто да има, мора лајк да има, мора дислајк да има. Таа да, јас и дислајк многу сакам кога ќе видам на видеата, таа да, порачајте го најјакиот мерч во Македонија и најјакиот јутуберски мерч на heads.clothing. Ние се гледаме во наредно видео. Чао!